Две работи прво би кажал. Одредбите од ЗКП предвидуваат дека судот ја донесува пресудата врз основа на доказите изведени на главната расправа. Втората битна работа што овде треба да се напомене дека обвинителот е тој што треба надвор од разумно сомневање да ја докаже вината на обвинетите. Ниту едното, нити другото беше сторено во текот на ова навистина долга постапка, оправдано, во трајање од 6 години. Се она што беше кажано представува индиција и чиста предпоставка и со ништо недокажани наводи кои што не можат да бидат на ранг на индиција, а камоли на цврст доказ на која што би можело да се заснова осудителна пресуда. Впрочем, го слушнавте денеска и председателот на Советот при краткото образложение на пресудата во неговите наводи. Се гледа дека навистина темелно, сеопфатно и ценејќи го секој доказ поединечно и во една целина има навлезено во овој предмет и ја донесе пресудата каква што ја слушнавте. Жалосно е што овие обвинети без било каква вина беа подложни на 6 годишна судска постапка со мерки за безбедност, со подпишување во судот, со одземени патни исправи, а на крајот се докаже она што ние го тврдиме од првиот момент во оваа постапка дека нема ниту еден единствен доказ со кој што се утврдува ова обвинение. Ваквите пресуди, не затоа што ние сега сме успеале во овој дел во постапката, но само покажуваат и укажуваат како треба да се анализира еден кривично правен предмет, како треба да се анализираат доказите и како треба да се постапува во смисла на еднаквост на странките на постапката. Тоа од една страна обвинетите, од друга страна обвинителот. Со ова постапката ни оддалеку не завршува, но ова е, како би рекол, прво полувреме, затоа што јас сум прилично убеден дека застапникот на обвинението ќе поднесе обвинение, но цврсто жалба, се извинувам, благодарам, но цврсто сум убеден дека со оглед на фактите што се презентирани во оваа постапка, пред се и над се, супер вештачењето и сите други материјални и вербални докази, не може ни еден суд да донесе поинаква пресуда од ослободителна пресуда. Едно е политика, едно е некого да сакате или да мразите, друго е владеење на право и оценка на докази. Денеска видовме владеење на право.